Градоначалникот на општина Битола Владимир Талески денеска, традиционално ден пред 4 ноември, денот на ослободувањето на Битола, се обрати кон битолчани и во својот отчет зборуваше за проектите кои беа реализирани во изминатиот период. Градоначалникот Талески зборуваше за поставените приоритети на кои работи општина Битола. Имаше неколку приоритети, тоа беше лошата финансиска состојба на нашите граѓани и како тоа да се подобри, невработеноста и, се разбира, под број три беше лошата инфраструктура. Се обидуваме на овие големи теми да одговориме секојдневно и се надевам дека резултатите се видливи. Градоначалникот Талески во своето обраќање најави и две нови инвестиции кои ќе се спроведат во индустриската зона Жабени. Работиме на привлекување нови инвестиции и сакам да ве информирам дека веќе имаме најави од две компании кои што ќе инвестираат следниов период. Тоа е една италијанска компанија која што ќе инвестира и ќе работи прехрамбена индустрија и една турска компанија која што ќе се занимава со производство на алатки за земјоделските машини. Тие веќе тргуваат, бидејќи фабриката им е во Турција, веќе тргуваат овде на пазарот во Република Македонија, но се прерачуна и сакаат да отворат една фабрика за производство на такви дополнителни алатки за механизација земјоделие во нашата индустриска зона Жабени. На крајот своето обраќање Талески уште еднаш го честита утрешниот голем празник 4 ноември и потсети на големата свеченост која ќе се одржи утре во Центарот за култура со почеток од 19 часот, кога ќе се додели наградата за животно дело 4 ноември.